компанији ги здружија своите сили и работат како една. Свеченото отварање на Микромак и Техномак Инженеринг се одржа во присуство на бројни потрошувачи, но пред се, пријатели. Основна дејност на компаниите е продажба на уреди за осветлување, кабли, електрични апарати и алати. Нивната мисија е да бидат првокласни, како за битолскиот, така и за македонскиот пазар. Денес е 15 години од формирањето на Микромак и прв ден од формирањето на Техномак Инженеринг. Почнуваме со работа на мало, а до сега работевме на голем. Така да двете фирми паралелно ќе работат и ќе го задоволат, мислам дека ќе го задоволат пазарот во Битола, да ги услужат сите мајстори што има потреба. Во главном ќе работиме со електротехничка стока и техничка стока. Тука ќе се движат потребите на мајсторите да ги задоволиме. Предноста е тоа што во секој момент може да дојдат, тука има слободен паркинг, нема да губат време и така. Кои се производи ги нудите во оваа компанија? Па, во оваа компанија има три области. Прво е електротехничките работи, значи нисконапонски и високонапонски мрежи, трафостаници, улично осветлување. Втор програм е одржување на семафори и третиот програм е индустријска професионална опрема за машини, професионални машини за ресторани, болници и хотели. Микромак и Техномак Инженеринг ја ценат разноликоста на нивната работа, нивните добавувачи и клиенти. Работат заедно, во партнерство со нивните клиенти, даваат сигурни решенија. Секогаш се посветени да дадат услуги од високо ниво на визија, интегритет, иновативност и квалитет, кои што ги достигнуваат и надминуваат очекувањата на клиентите. Микромак и Техномак Инженеринг на локација на индустријата.